Ti lash dëshirajot e më e madhe? Dëshira ime më e madhe që të... Muajta në gole ma zhjelbe e da ozdravam shto po brzo. Shto sakash dhe bidesh ku ake puras nesh? Nastam diqka. 11-годишната Ханете Салиу боледува од деформитет на ребетот. Дел од нејзината дневна рутина се третманите потребни за подготвување за операција која треба да се изврши по 2 месеци во болница во Анкара. Според лекарите, ако девојчето не го направи хирушкиот зафат во текот на оваа година, можно е да остане неподвижна за секогаш. Но оваа операција чини речиси 20.000 евра. Две операциони и кабо Турција. Две успешни операции се направени веќе во Турција. Исто така беше оштетен дел од нервот. Сега се очекува да се направи последната операција на рбетните пршлени. Ако се направи овој хирурски зафат, тогаш се ќе биде добро. А ако не се направи оваа година, таа може да остане во количка. Ханета беше подложена на две операции во Турција. Еден за третман на колкот, а еден за регулирање на еден оштетен нерв. Незините родители се сомневаат дека ја оштетен нервот на операција направена во Македонија, кога Ханета била само една година. За скршеното ребро, родителите се сомневаат дека штета била направена за време на породувањето. Со инвалидска количка ја носиме во училиште. Не може сама да оди. Барам нашата ќерка да ја однесеме во Турција, да оздрави. Кој може, нека ни помогне. Семејството Салио од Скопско нерези. Не може да ги плаќа трошоците за операција. Тие се надеваат дека хуманите луѓе ќе им помогнат.